Претседателе, добар ден, добре дојдовте во Агенда 35. Оваа емисија ни е посветена на една интересна тема и би рекол исклучително важна, а тоа се перспективите на граѓаните и на младите пред се. Имаат ли младите во Македонија перспективи и дали се тие европски? На хартија да, меѓутоа, за жал, во практичниот живот сѐ помалку гледаме таа европска перспектива. А ако верувате и низ праксата и низ многобројните истражувања што ги имаме погледнато, низ годините тоа е една од главните мотивации за младите да останат во својата земја. Јас пред две години бев предмет и на критики и на пофалби за една моја изјава која ја дадов на конференција на млади во Нови Сад, во Србија. Да, се сеќавам. Кога реков дека да, ако не сум претседател и ако сум на почетокот на животниот пат, ја би се отселил. Јас мислам дека тоа е ништо повистинито нема од тоа. Зошто? Ако вие сте, да речеме, на свои 20 години сега и чекате до сега 16 години со статус на кандидат да почнете преговори, ако почнете преговори денеска, минимум 7, 8, 10 години може, секој нов влез во Европската Унија е подолг од претходниот, сега како ќе му објасните на секој млад човек и на секој човек кој има само еден живот на располагање, дека треба да чека 30 години, не знам колку години, за да дојде до таа Европа, во која прво стандардот ќе биде повисок и сите стандарди во образование, во животна околина, на работни места треба да бидат на многу повисоко ниво. Значи, за жал, кабаетот е главно кај нас, кај политичките елити кои изминативе децении не беа на висината на таа задача, тука нема бегање од тоа, меѓутоа мислам дека и Западниот Балкан и ние како дел од тој регион практично сме на маргините на европската агенда, без европската супервизија, да ја наречам, и за ова бев предмет на критика од некои наши поранешни функционери, ние не можеме доволно брзо да стигнеме до европските стандарди. Значи, јас го реков тоа и не бегам од тоа. Ако ние имаме супервизија од Европската Унија, мислам дека нашата економија, нашето општество ќе оди многу побрзо напред и, да речеме, евентуално за 20, 25 години од денес, со таква супервизија, ние можеме да дојдеме на денешниот европски просек, членки на Европска Унија, просекот. Ако сме сами, со практично никакво во историска смисла демократско искуство и лоциране во ваков регион, ние ќе стигнеме таму за два до три пати подолг период. И тоа е практично повеќе отколку просечниот човечки живот. Да, тоа и премиерот го кажа неодамна дека Европа е кабаетлија со Македонија и во односот кон нашата држава. Меѓутоа и некои истражувања на луѓе кои што се занимаваат со оваа проблематика кај нас говорат дека за дел од евроскептицизмот кај младите големо влијание имаат и коруптивните скандали во општеството кои што демотивираат и воопшто целата таа бавна имплементација, особено во сферата на правдата и на владеењето на правото. Како ги гледате домашните околности визави евроскептицизмот? Ние имаме еден многу лош извештај последнава година на Transparency International и, да не се лажеме, и минатогодишниот беше лош. Ако сега сме на 111, бевме на 105 место. Ги знам сите објективни околности, новата политичка постава 2016 и 17, што затекна од државата и во државата, и дека треба долг пат да измине после таа една деценија на практично руина направена од државата и од институциите на државата. И тоа ние мораме многу побрзо да одиме во таа насока, бидејќи кога ќе ги прашате младите заради што се иселуваат од државата, или, на пример, има еден друг феномен кој не се забележува само кај нас, зошто не учествувате во политичкиот живот? Партиципативноста на младите е на многу пониско ниво, ако зборуваме за млади од 18 до 28 години, во однос на другите возрасни категории. Највозрасните најчесто учествуваат на избори, да не зборам за волонтирањето и учеството во NGO-та, меѓутоа на избори младите многу не сакаат да учествуваат. Првичниот, иницијалниот чин на секој демократски процес. Тие не се задоволни од функционирањето на институциите. Прво, институциите тие сметаат дека се високо партизирани и без вистинска членска книжка ти не можеш да просперираш, можеш да се вработиш, а не да направиш кариера понатаму. И во последниве 20 на години со некои мали деформации во оној принцип наречен правична и соодветна застапеност, дел од институциите и непотребно се етнизира. Значи, се распишува конкурс во кој вие знаете дека одреден етникум мора да има толку и толку места, а тоа не го пишува во конкурсот. И многу млади од другите етникуми конкурираат и одбиени се само затоа што не се со вистинскиот етникум. Во тој дел ние како држава моравме да бидеме многу попрецизни и многу појасни. Значи, неспорна е потребата од правична и соодветна застапеност. И ние на тој план имаме во изминативе 20 години, годинава славиме 20 години од рамковниот договор, имаме огромни исчекори направено, од 2,4% 2001 година застапеност на албанците во администрацијата, ние сме околу 20% денес. Меѓутоа, дел од младите кои не припаѓаат на таа етничка заедница, велат, кажете ни однапред, барем да не конкурираме. Корупцијата исто така проблем. И претходно мислам дека младите се демотивирани и заради состојбите во образованието. Во која смисла? Во образованието младите не учат вештини кои им требаат на пазарот на трудот утре. Јас знам само за три-четири пионерски обиди во изминатава деценија во која некој од колегиумите на високостручните, високообразовните институции на факултетите ги прашале стопанските комори или бизнис заедницата какви кадри ви требаат вам, за кои ќе излезат од школските клупи, тие луѓе навистина да имаат шанса да бидат вработени и да имаш потреба од таков профил. Да, тоа е реформата со дуалното образование кое што Да, меѓутоа не сме одминати многу во таа смисла. Ние имаме и ден денеска, за жал, многу повеќе млади кои добиваат на хартија, парче хартија дека завршиле нешто, немаат практична вештина и да не ги кривиме после тоа бизнисмените кои велат вакви не ни требаат. Така, го споменавте. И во практична смисла. Еве, јас да ви кажам како беше некогаш лошо, како денеска не е битно променето колку што можам да знам. Јас дипломирав на Правниот факултет во Скопје и ако ви кажам дека во тие 4 години, далечните 980 години, ние бевме само два пати во суд да гледаме судење и практично никогаш не дојдовме во ситуација да напишеме тужба, жалба, приговор, било што. Значи, ние излеговме со книшко знаење, не со практично знаење. Не знам дали денеска е по сите овие силни факултети кои ги правевме изминативе 20 на години, дали состојбата е подобра, се сомневам дека е подобра. Не верувам дека е. Ќе се навратиме на образовните реформи. Само сакам нешто што споменавте околу меритократијата, визави имплементацијата на Охридскиот рамковен договор и тие вработувања. Претпоставувам дека сте и самиот знаете дека забелешките на оние луѓе кои што го поддржуваат Охридскиот рамковен договор и неговата имплементација се повеќе во насока дека се користи како злоупотреба токму на принципот на меритократија. Како да се испочитуваат оние одредби од Охридскиот рамковен договор и обврските, за кои што се разбира, сите се согласуваме дека се неопходни, меѓутоа низ призмата на меритократија и квалитет? Значи, проблемите започнуваат за сите етникуми во сферата на образованието. Јас мислам дека дури и во основното, а за средното сигурен сум и за високото, кога практично ние продуцираме луѓе кои, деца кои знаат фактографија, не знаат, не можат тоа знаење да го имплементираат, иако воопшто го добиваат вистинското знаење и на ниво на фактографија. Меѓутоа, понатаму политичките елити од сите етникуми, тоа не може да кривиме една, друга или трета заедница, затоа што гледаа краткорочно за следните избори, се грижеа повеќе да имаме бројки преку кои, преку статистика, преку кои ќе кажеме дека правиме длабоки политички промени. Значи, прво, присуството на сите етнички заедници е неопходно да биде во соодветен баланс во институциите, живееме во такво хетерогено општество. И една од причините за проблемите во 2001 беа затоа што во 90-тите години не водевме сметка за таа застапеност. Меѓутоа, на сметката на голата бројка, која ти ќе ја презентираш на некој митинг или во некоја политичка програма ќе кажеш заради нас место 2% имаме 5%, 8%, 10%, не знам која заедница, практично тоа е краткорочна политика, кусогледа политика која не води сметка за стратешките интереси. Стратешкиот интерес е да правите баланс меѓу вештините на човекот и неговата етничка припадност. Ако водите сметка само за етничката припадност, еве нека само Македонци во прашање, има и такви случаи, вели доволно имаме примено, грубо да кажеме, од овие другите, а и се од овие првите немаме, и тоа е повторна етнизација во спротивна насока. Етнизацијата и партизацијата, особено на институциите во која вие не може да влезете ако немате вистинска книшка во џебот, е погубна за институциите. Мислам дека тоа се двата клучни проблеми на нашите институции. Освен тоа што и тие што претходно биле во администрација и овие што денеска утре стануваат дел од таа администрација, немаат доволно, да ги наречам, европски вештини и не ги обслужуваат граѓаните на тоа ниво кое е неопходно. Значи, независно кој од другата страна на шалтерот, грубо кажано, вие мора да му пружите еднакво ниво на заштита на неговите права и тоа да го направите навремено. Го споменавте образованието, ќе се согласиме тука дека дефинитивно е клуч за било какви промени, за отворање нови перспективи за кои што зборуваме. Во моментов се актуелни образовните реформи или најавите за нив, гледаме силни реакции во општеството, разни коментари и критики. Токму и младите се дел од тие процеси. Како вие гледате на овој процес на реформи и не само на суштински, на нивниот квалитет, туку и на начинот на кој се презентираат или се комуницираат со граѓаните? Тоа се две различни прашања и тука можеме да дебатираме за второто околу презентацијата. Знаете, ние политичариве имаме од време на време секаде во светот, па и посебно кај нас, имаме проблем и најдобрата идеја да ја представиме навремено во сите нејзини аспекти на обичниот граѓанин, за да не се уплаши прво од неа, бидејќи луѓето се плашат од непознато и од ново и не сакаат, влезени во една матрица на рециклирање на она што претходно го научиле пред децении, не сакаат нешто ново да научат. И ја мислам дека тука има голем простор за подобрување, за презентацијата, како велите вие модерно пиарот сеа, што и тој пиар аспект е битен. Јас ви тврдам дека прилично значаен број од младиве луѓе што протестираат сеа на овие последниве протести, да не зборам за нивните повозрасни родители, протестираат, не знаат точно што значи дигитализацијата во образованието. И како е замислена? Како е замислена, во кои фази ќе оди, и што во моментов сега како прва фаза се предлага. Инаку, не можете да спорите воопшто околу потребата да има дигитализација која е глобален процес, кој пандемијата само ни го исфрли на површина и ни кажа: „Ова е иднината.“ Да. Значи, наместо од тоа нешто лошо да видиме и добро, наместо за 5, 10 години да дојдеме до тој степен, ние моравме побрзо да се дигитализираме, целиот свет во таа насока. Значи, нема спор околу тоа. И не можам да сватам зошто некој би имал против дигитализацијата, а сите ние знаеме, и најмлади и најстари веќе, највозрасни наши граѓани, дека користат такви гаджети, како ги нарекуваат младиве сега, или не знам, апарати разни, различни, кои ни го олеснуваат животот. Значи, процесите кои се почнати се добри, процесите кои се почнати за осовременување на образованието се добри, мислам дека се задоцнети години и години наназад, требаше порано да ги почнеме. Меѓутоа, околу презентацијата, мислам дека треба повише стејкхолдери, повише невладини, граѓани, медиуми да бидат уште од првата фаза вклучени за да го објаснат подобро. Затоа што и опозицијата го има во својата програма горе-долу истиот, значи нема тука. Али мислам дека треба и опозицијата треба да биде вклучена. Сега, ако реши понатаму од политички причини да бојкотира, тоа е легитимно за опозицијата. Да. Меѓутоа, невладини, граѓански здруженија, медиуми во прв ред. Знаете, ние правиме постојано кампањи, најчесто правиме кампањи, од кога работава е веќе извадена во јавност. И ти со пар спотови после не можеш да ги убедиш луѓето дека тоа е добро. Или штетата е веќе направена. Направена е штетата и има недоверба меѓу овие кои треба да се реципиенти, кои на приматели на тој тип на нова услуга и нова вештина, и одма имате блок. Наместо на почеток да ги повикате луѓето, пред се младите, за кои тоа е првенствено наменето. Ја споменавте апатијата на младите луѓе за да се инволвираат во политички процеси, веројатно изедначувајќи ја политиката со партиите, па ангажманот во политика го сметаат за партиски ангажман. Колку тука одмага на некој начин поларизацијата што ја креираат главните политички партии и неможноста да се воспостави политички диалог на едно ниво кое што би придонело кон зближување и кон можност да се слушне гласот на другиот, не само да се Тоа е главната причина. Тука мораме да бидеме само критични ние као сегашни актуелни политичари. Тоа е главната причина зошто на младите политиката им одмилува. Нашите длабоки политички конфронтации, често и за непотребни, за маргинални теми или од чиста суета, одмагаат. Вие кога ќе видите приказ од некоја собраниска седница или од некаква кампања или од некаква дебата на телевизиите, седите дома во својата дневна соба, гледате двајца кои само што не се заклале на телевизија, и сега вие треба да решите или за овој или за овој треба да гласам. Јас мислам дека политичката култура која се гради, тоа е генерациски проект, повеќе генерациски проект, ние е една од задачите која мораме да ја совладуваме побрзо, зашто нивото на политичка култура кој го имаме кај нас и на Балканот генерално, ја ве убедувам, бидејќи памтам подолго време, дека не во 90-тите, ни во комунизмот во 80-тите не беше на тоа ниско ниво, во кој имаше навреди, доминираат навреди, лични навреди и дисквалификации, а не доминираат и борба со идеи. Че вие и најтешката квалификација за мене може да ја кажете на културен начин. Ние тоа не го правиме. Се тука има исклучоци, од нив треба да учиме, во позитивна смисла, меѓутоа генерално нашата јавна дебата, јавна политичка дебата е на приземно ниво. Треба ли тука повеќе работа со партиите, со нивните подмладоци? Може би нешто знам во тој дел, затоа што неколку големи странски фондации уште од раните 90-ти се ангажирани имено во директна работа со партиите. И бидејќи се тоа основните политички единици фактички на системот, преку нив се артикулира најголем дел од интересот и од таму доаѓаат и најголем број од политичките репрезенти на граѓаните после избори. И сега видов скоро една анализа на една од тие големи фондации која вели дека најголемото потфрлање на нашата демократија е во таа така наречена внатрешнопартиска демократија или недостатокот од внатрешнопартиска демократија. Ние допрва сега гледаме 30 години од воспоставување на формалниот плурализам, да една политичка партија прави директни внатрепартиски избори. И тоа е претставено како, не знам, светско достигнување. За жал за нас и е. Меѓутоа тоа требаше да го направат сите партии уште пред 10 на 15 години, или вие не смеете да споменете да институционализирате фракција, на пример, во политичките партии, што во многу партии во светот е нормална, да. Недалеку од нас дури се нормална работа, а да ги давате материјалите, замислете претходно да ги давате тие материјали како влада, на ова што би можел да се нарече, така нарече, влада во сенка, на пример. Да имате министер за тој и тој ресор во сенка, министер за економија во сенка, министер за одбрана во сенка. Зашто да не? Нема криење од тоа и не би требало да има криење. Кај нас ние сме затворени во партиските атари, претходно бевме затворени и сѐ уште сме, за жал, во еден доминантен број во етничките табори. И таа длабока партизација и длабока етнизација практично се двете рак рани на македонското општество. Би го привршувала интервјуто повторно со првата поента околу можноста и имањето на перспектива или не. Низ призмата на иселувањето, ние токму во минатата емисија објавивме ни поразителни бројки за бројот на луѓе кои што официјално ја напуштиле државата во последните десетина години. Колку тука и како ќе влијаат европските преговори, знаеме каква е состојбата таму, меѓутоа еве и во случај кога би се отвориле, има разни коментари дека токму тоа ќе помогне во насока на одлевање уште повеќе. Тоа е стара дилема и сега е малку само забрзана таа дебата заради она што се случува последните, да речеме, 5-6 години во Хрватска, која стана членка 2013, има Бугарија претходно. Бугарија претходно, има големи бранови на иселување и откога ќе станеш членка или полесно ти е да се иселиш, да знаете што е разликата. Според мене, значи, дај Боже денеска да станеме членка на Европската Унија, од тој аспект ќе биде секако подобро. Вистина дека вие ќе бидете со еднакви шанси да просперирате на било кој дел од заедничкиот европски пазар. Ќе биде полесно заминувањето. Во однос на визи, во однос на апликација за работа или на факултети. Меѓутоа, факт е дека ако влезете во Европа, следејќи долги години нивните стандарди, економијата ќе биде многу повисока, инвестиции, нови работни места и така натаму и така натаму, и вие ќе имате далеку поголема шанса прва да почнете и да успеете во својата земја, отколку да сте надвор од Европската Унија и да се чудите што да правиме со оваа држава која нема никаква перспектива. И Бугарија, и Хрватска, и сите оние кои сега има некакви понови бранови на иселување, никој не кажува какви би биле и од тој аспект, ако не би биле воопшто во Европската Унија. Ние велиме, бројот на тие што се враќаат се зголемува, така што меѓутоа, Бугарија има иселување, Хрватска има иселување, да, ама Хрватска ако не би била никогаш во Европската Унија, кој може да каже дека не би имала два пати, три пати, не знам, четири пати поголема диаспора млади луѓе надвор отколку што има сега? Така што неспоредливи се фактите воопшто и во економските и во демократските индикатори, далеку подобро да бидеш внатре, со сите шанси кои младите ќе ги имаат да заминат побрзо, меѓутоа, еве да ви кажам неколку најнови тенденции во тој дел. На пример, минатата година разговарав со претседателите на две од балтичките држави. Тие ми рекоа дека иселувањето веќе има обратен тек. И ги прашав кога почна да се случува тоа, па вика, почна да се случува кога ние почнавме да наближуваме кон 1000 евра просечна плата. Сега, последната моја средба со бугарскиот колега Радев, и тој ми спомна некакви тенденции дека иселувањето во Бугарија не е такво како што било пред 5 или 10 години. Како што се крева стандардот, сѐ повеќе млади луѓе решаваат тука да ја побараат својата прва шанса, бидејќи ја имаат. Ако не сте во Европска Унија или ако вие сте во чекалната на Европска Унија, како што ние сме 16 години, мене воопшто не ме чуди дека есенскиот попис ќе покаже поразителни бројки од тој аспект. Мислам дека ги мапиравме тешкотиите на младите и предизвиците пред нив сосема солидно. На крај само ќе ве прашам како вие како институција и вие лично се залагате и преку какви иницијативи за подобрување на состојбата на младите и можеби некоја порака до нашите гледачи. Една од иницијативите која стана видлива во јавноста е Канцеларијата за млади во центарот на Скопје, во која дури и во време на пандемија практично секој ден имавме по некаков ангажман, која е достапна за користење на било која младинска организација или поединци со своја идеја, бесплатно се разбира. Тоа е она што е видливо, меѓутоа ја во сите мои настапи, во сите мои кажувања во однос на актуелните политики кои треба да се спроведуваат, кажувам дека практично не е возможно вие да донесете закон со кој само на младите ќе им биде добро, не и на повозрасните. И обратно. Јас сум за тој така наречен, сега го викаат модерно холистички пристап. Мораме на сите возрасни категории во државата, се разбира на младите пред се, веќе животот е пред нив, ние сме веќе во поодмината некоја фаза, да им овозможиме подобар живот. И, знаете, не постои држава во која вие имате добар живот за оние кои имаат 65 години, а катастрофален за овие што имаат 25. Така што ја никогаш не би ги двоел тие политики само за младите, освен во сферата на образованието, бидејќи тие тогаш почнуваат и влегуваат и завршуваат во тој процес, ние го имаме поминато. Сѐ друго, здрава животна околина, подобри работни места, шанса за вработување, повисоки плати, и за оној кој има 55 и за оној кој има 23, се идентичен предизвик. Ви благодарам многу за интервјуто. Молам.